Добро ни дојдовте назад, почитувани наши, во последниот дел на утринската програма. Добро утро секое утро. Како што ви кажав на почетокот, во она рубрика каде што ви кажуваме кои се оние настани кои што го одбележале денешниот ден пред години, денеска пред точно 114 години е родена мајка Тереза, односно Агнеса Гонџа Бојаџију. По тој повод, ова утро, еве и ние ќе го одбележиме раѓањето на големата светица мајка Тереза. Заедно со нас, гостинка во студиото е Цветанка Вучковска-Митовска, виш кустос во Музеот на мајка Тереза. Цветанка, добро ви утро, добро ни дојдовте во утринската програма. Покрај тоа што денеска се одбележуваат 114 години од раѓањето на мајка Тереза, вие прославувате и 15 години од постоењето, односно од отворањето на овој музеј во спомен на мајка Тереза во центарот на незиното родно Скопје. Пред 114 години родена Агнеса Гонџа Бојаџију во центарот на Скопје. За почеток да им објасниме на гледачите која била Агнеса Гонџа Бојаџију, какво детство имала, од кое семејство потекнува и каде точно е родена во Скопје? Така е, мајка Тереза е родена на денешен ден, значи 26 август 1910 година, како Гонџа Агнес Бојаџију, како трето дете во семејството Бојаџију, од родители Никола Бојаџију и Драна Бојаџију. Била најмала, како што кажавме, значи има постар брат Лазар и постара сестра Аге. Во нивното семејство било традиција, значи секогаш да се помага, доколку некој затропал на нивната врата и побарал помош, никогаш не бил вратен. Дури и да требале да поделат нешто од себе, од своето јадење, од својата храна, поделувале за да има за другите. Значи тоа можеме да кажеме дека ете незината хумано започна уште од незината мајка. Таа ја има некако научено на тие да биде хуман и никогаш никого да не вратат од нивната врата. Завршува основно училиште и средно училиште тука во Скопје, се покажува како солидна ученичка. Во училиштето е запазена како многу религиозна, но секогаш ги исполнувала своите задачи. Од она што го зборат незините тогашни соученици, некои што успеалите да посведочат за мајка Тереза, се зборува дека била многу организирана, дека секога покажувала уште од тоа време некои, да речеме, лидерски способности, така да речеме, дека сакала да помага, била дел од новинарската секција, многу сакала да пишува, многу сакала и поезија. Има напишано некоја поезија Проштевање кога заминува од Скопје, но претходно има објавено и своја поезија и своја проза и во списанието Благовест. Потоа се свирала на мандолина, а исто така била дел и од драмската секција при католичката црква, така што била доста активна, млада девојка тука во Скопје, израснува во време кога Скопје поминува низ некој бурен период, но сите знаеме дека Скопје од секогаш бил мултиетничка и мултикултурна средина, па можеби е тоа нешто што ја води напред и ја прави таква каква што е. Каде точно е родена мајка Тереза? Во кој дел на Скопје? Да, незината куќа се наоѓала на плоштадот. Значи точно во центарот на Скопје. Да, тогаш таму се наоѓала улица Попкочина број 4. Сега е поставена плоча. Да. Многу близко до местото каде што се наоѓала незината куќа, сега е таму спомен плоча. Плочата на мајка Тереза, да. така. Кажавте дека незината хуманитарна дејност започнала, односно љубовта кон луѓето, емпатијата е развила од мајката незина, значи од почетоците се во незиното семејство. Имаше една интересна приказна уште како девојка за Агнеса Гонџа Бојаџију со незиниот капут. Дали тоа се можеби незините почетоци во хуманитарната работа? Па може да се каже така. Убаво рековте, таа љубов кон луѓето, кон можноста да се согледа, дека на некого му е потребна помош и желбата да се помогне. Да, тоа се уште од најмали нозе. Кај незе се развива исто така, не само мајката и таткото сакал многу да помага, и таткото бил исто, мислам, го имал истото мислење како и незината мајка. Но за жал како што кажете, да. Но за жал тој починува кога таа има 8 години. И од тогаш незината мајка ја превзема улогата и во тоа време, знаете, таа била домакинка, па морала да работи домашни работи за други семејства, така што имало периоди кога не им било толку лесно, но ете еден ден кога се вратила од училиште, мајка ја погледнала каде ти е капутот, па го дадов на едно дете
Па зошто Пошто? го даде? Па затоа што него му беше повеќе потребно од мене. Тоа дете било бездомно и таа нели објаснила дека еве јас сепак имам каде да се стоплам, тоа е цело време на улица и нема каде да се стопли. Тоа е нешто вака што од најрано нешто, некое сведоштво кое што го имаме за неја, така да таа љубов кон луѓето, кон оние на кои што им треба помош, да ги чувствува како своји ближни, уште од најмала возраст. Од најмала, да. Мајка Тереза на колку години го напушта своето родно Скопје? Зошто се одлучува да го напушти? И дали овде почнува со оние почетоци, вистински почетоци на хуманитарна нејзина и мисионерска дејност, или тоа го остава за од кога ќе го напушти Скопје, нели се сели во Индија? Како е тој дел од нејзиниот живот? Во нејзините, ајде, млади години, така? Па така, уште кога има 12 години, додека многу често ја посетувала католичката црква во Скопје, Пресвето срце Исусово, која што се наоѓала каде што е сега музеот. Значи, многу често престојувала таму, барала некакви одговори, чувствувала дека нешто треба, некаков одговор или некаков повик треба да добие, па така уште на 12 години добива повик од Бог. Но за неја се потребни нели години за да разбере што всушност Бог сакал од неја. И така на 18 години се решава да стане мисионерка и да замине на мисија во Индија. Токму знаела дека сака да оди во Индија, затоа се приклучува на католичкиот ред Лорето, кој што се од Даблин, од Ирска, но нивната мисија е во Индија и во Африка. И кога ја одбира да оди во Индија, и се исполнила животната желба. Оди во Даблин прво, ако добро разбрав? Да, најпрво во Загреб, од Загреб со воз патуваат со уште една девојка од Словенија, патуваат во Даблин. Таму останува околу 6 недели, нели ги дава првите завети, тука го променила и своето име, се замонашува на некој начин. Тука го променила своето име во Мајка Тереза веќе или? Тереза, Марија Тереза. Името Тереза го земала според француска светица, Тереза од Лизие. Така, значи тука се почетоците на незината мисионерска работа. Таа во Индија кога заминува во Калкута во манастирот Лорето најпрво работи како учителка. Значи ова е уште еден податок што оди во прилог дека била добро образована, добра ученичка тука. Како учителка работи известно време и предава таму во манастирот тоа училиште било само за богати девојки. Подоцна станува и раководител на тоа училиште, така што во тоа време е некоја граѓанска војна во Индија, така што ако можеме да кажеме за тој период има некоја удобна позиција. Но што се случува во 1946 година, добива втор повик од Бог. Таа тоа го нарекува повик во повикот и ова се, мислам дека првите сваќање дека Бог бара нешто повеќе од неа. Не само да биде во Индија и да работи во манастирот, туку да излезе на улиците и да им помага на сите оние на кои што има потребна помош, оние кои што таа ги нарекува најсиромашни меѓу сиромашните, оние кои што се смртно болни, но за жал се напуштени од болниците и се напуштени од своите семејства и се оставени буквално да умираат како животни на улиците во Индија. Да, за жал. Кажавте дека нели се сели во Индија, јазикот го учи, предава на кој јазик? На англиски јазик, бидејќи официјален јазик за Лорето е англиски, а дури и подоцна за мисионерки на милосрдие го одбива како службен јазик, англискиот јазик, но со сигурно знаеме дека зборувала и повеќе хинду, тоест индиски дијалекти. Да, бидејќи таму и живеела така. Да. Стасавме сега до периодот кога започнува таа да ја развива својата хуманитарна и мисионерска дејност, меѓутоа во Индија. Како започнува сето тоа и како се одвива овој дел од нејзиниот живот? Значи, од 1946 кога го добива вториот повик, до 1948 година, кога го добива и дозвола од папата за да го напушти овој едниот католички ред, односно Лорето, и да излезе на улиците во Индија, тогаш и се приклучува само една девојка, Субашини Дас, тоа била нејзина ученичка во училиштето Лорето. И така започнува незината мисија, значи тогаш го облекува бело сари наместо да носи хабит. Белото сари го одбрала затоа што символизира? Белото сари го носат најсиромашните во Индија. Со тоа што на почетокот веднаш сакала да се поистоветува со најсиромашните. Да, на почетокот кога го напушта манастирот има многу малку пари со неа кои што ги потрошила за многу кратко време купувајќи храна и лекови за болните кои што ги сретнува по улица, така што после тоа буквално преживува со тоа што некои луѓе, добронамерни луѓе, носеле, да речеме, дали едно јаболко или една банана или парче леб, буквално така преживува.
Незината мисија официјално се признава како конгрегација во 1950 година од страна на Ватикан е официјално признаена и тогаш брои 12 девојки. Да, за денеска да ги има преку 5000 во Низ целиот свет, така. Во 1952 година, оно што е доста интересно, во 1950 година во Калигат, тоа е една општина во Калкута, заедно со помош на градоначалникот и се обезбедува едно место, една напуштена зграда, која што таа може да ја адаптира во хоспици или дом каде што ќе ги смести смртно болните, бидејќи пробала многу пати да однесе многу болни, од тие болни луѓе да ги смести во болница, но била одбивана затоа што биле тие буквално смртно болни, медицината не можела да направи ништо. И повторно се враќаме на онаа идеја, наместо овие луѓе да умираат како животни на улиците, таа ги прибрала во зградата која што е наречена Нирмал Хриде, што значува чисто срце, и таму се грижела за нив до последниот здив. Да. Тоа е еве, одат додека разговаравте, не сакав да ве прекинувам, Цветанка, одат цело време фотографии, оние кои што ни ги испративте, ода и фотографии оригинални од мајка Тереза, еве ова е од музеот. Ќе зборуваме малку подоцна и за музеот мајка Тереза. Убаво сега зборуваме една целина сакам да направиме околу животот и делото на мајка Тереза. Дали незината мисионерска и хуманитарна работа е само во Индија или е и надвор од Индија? Значи, во 1965 година исто така со дозвола од Ватикан, таа ја проширува својата мисија и првиот центар надвор од Индија е во Венецуела. И од тогаш почнува да се шири низ целиот свет, да. Така. Како добива името мајка? Мајка доаѓа од луѓето. Значи, незиното официјално име е сестра Марија Тереза, но луѓето почнува да ја викаат мајка и од тука. Така. Епитетот мајка затоа што се грижала за сите. Мислам дека да. Во 1979 година добива Нобеловата награда. Така? Така. Тука ќе ни објасните како доаѓа до тоа. Значи, Нобеловата награда за мир ја добива 1979 година. Тоа е производ на сите оние претходни нејзини активности. Таа веќе била добро позната во... И препознаена. И во хуманитарните, но и во деловните кругови. Многу дипломати кои што биле престојувале во Индија, биле запознаени со нејзината работа. Така што може би, ете, тоа е начинот на кој што ја добива и Нобеловата награда за мир, но исто така претходно мора да се спомене дека добива и Падна Шри, тоа е една награда во Индија која што се доделува, ја добива во 65-та година, тоа е уште едно големо признание, значи нејзината работа веќе на големо почнува да станува препознатлива низ целиот свет. Да. Мајка Тереза е прогласена и за светица, така, затоа и кажавме света мајка Тереза. Ќе го објасните тој процес како одеше, тоа е веќе по незината смрт на 5 септември 1997 така починува. Почината, да. Процесот за прогласување за светица го започнува Ватикан, односно по иницијатива на папата. Овој процес се започнува 5 години по нечија смрт, но за мајка Тереза се поминати само 2 години, значи процесот е малку забрзан, бидејќи папата Јован Павле II е тој кој што сака да ја види мајка Тереза како светица. Во католичката црква се потребни да се случат 2 чуда за да некоја личност биде прогласена за светица. Кои се чудата на мајка Тереза? Првото чудо е прифатено од страна на Ватикан во 2003 година и тоа било една жена која што е по потекло од Индија, самохрана мајка на 4 деца. Претходно жената ја има запознаено мајка Тереза и мајка Тереза има подарено молитвеник. Значи подоцна женава добива рак на абдомен и без никаков медицински третман, молејќи се само од молитвеникот кој што е подарок од мајка Тереза и само со молитва, ракот се повлекува. И тоа е првото чудо кое што нели подоцна и медицински е восстановено дека имало, па потоа немало рак. Тоа е првото чудо кое што е прифатено и мајка Тереза во 2003 година е прогласена за блажена. Тоа е првата фаза од процесот. Второто чудо беше прифатено во 2016 година, тоа е бразилски новинар кој што има тумор на мозокот. Исто така, без никаков медицински третман, блиско до својата глава држи реликвија од мајка Тереза и само со молитва туморот се повлекува и тоа е второто чудо кое што е прифатено и папата Франциск на 4 септември 2016 ја прогласи за светица. Официјално сега нејзиниот назив е Света Тереза од Калкута.
Света Тереза од Калкутата. Се најажив додека сето ова го говоревте за Света Тереза од Калкута во незина чест. Пред 15 години во незиното родно Скопје, каде што во близина на незината куќа, односно кажавте тука одела на училиште. Тука била Католичката црква е изграден музеот посветен на мајка Тереза. Оваа година 15 годишен јубилеј, додека зборувавме одеа и фотографии од музеот, како тоа изгледа, да позборуваме малку за неговата дејност, за активностите на музеот, што се можат посетителите да видат доколку дојдат во музеот на мајка Тереза, да напоменеме дека влезот е секогаш слободен, така не се наплаќа. Има ли интерес од домашни и странски туристи? Па има интерес. Мислам дека повеќето посетители не се странски туристи, да. Некои од нив доаѓаат специјално за посета на музеот, кои што тоа се ходочасници претежно, кои што имаат исто така и можност да одржат света миса во капелата на вториот спрат, но и мислам дека сите туристи кои што доаѓаат во Скопје, доаѓаат во спомен куќата, бидејќи тоа е музеј кој што е најпосетен. Так. Еве гледаме, одат фотографии, што има во музеот на мајка Тереза? Значи, што може еден посетител да види во музеот? Во музеот има фотографии, документи, предмети кои што се поврзани со животот на мајка Тереза, а како најважен ќе го издвоиме делот од незиното сари, кој што се смета за второстепена реликвија. Исто така ние редовно работиме на собирање и чување на материјал кој што е поврзан со мајка Тереза, па така што може да се види исто и Нобеловата награда, но оваа година успеавме да ја добиеме и најпрестижната индиска награда Барат Ратна, која што ја добива во 1980 година, која што во најскоро време ќе биде изложена во музеот. Има интерес, така кажавте за посета на музеот. 15 годишница, не ви честитав, еве сега ќе искористам приликата да ви честитам, бидејќи вие сте виш кустос од тамо вработена. Како ќе го одбележите еве оваа 15 годишница од отворањето на музеот? И се вклопува со раѓањето и смртта нели на мајка Тереза? Значи спомен куќа за својата 15 годишнина ќе припреми, во завршна фаза сме на припрема на ретроспективна изложба во која што главно ќе ги представиме дејностите и работата на музеот, ќе ги представиме сите проекти кои што сме ги сработиле. Меѓу кои се проекти за инклузивност, тука се меѓународни изложби, тука се локални изложби, како и изложби кои што ги имаме донесено во нашиот музеј. Тоа се значи сите активности кои што ги имаме направено. Кога ќе се случуваат овие активности конкретно? Да, овие активности сега во завршна фаза сме, така што мислам дека сите медиуми ќе бидете известени и ќе ве очекуваме да не посетите. Да присуствуваме. И сега уште едно прашање вака ми дојде додека кажувавте вака за биографијата на мајка Тереза. Го напушта Скопје на незина 18 годишна возраст. Дали некогаш се има вратено во своето Скопје од кога станува позната ширум светот како мајка Тереза? Да, се враќа, тука се враќа 4 пати. 4 пати. 4 пати. 1980 година кога доаѓа, тогаш станува и почесен граѓанин на Скопје. Има огромен пречак на аеродромот, тогашниот градоначалник и врачува почесен граѓанин. После колку години се враќа? Значи 80 година. А заминува? На 28. Така што значи, така, од прилика. Подолго време. Подолго време, да. Не, мислам добро, првиот пат доаѓа 70 можеби 76 или 78 е прв пат тука, што значи после 30 години откако го напушта Скопје. 86 година е последен пат тука, тогаш купува и куќа во близина на Скопје, тоа е во населбата Кисела вода. Таму сместува 4 сестри мисионерки и тие се грижат за 12 сирачиња, подготвуваат храна за бездомници, интензивно работат во населбата Шуторизари, помагаат таму на семејства и одат во обиколка на стари изнемоштени лица за кои што нема кој да се грижи. Тоа е сега, значи и сега се уште, баш тоа сакав да прашам, која продолжува мисијата на мајка Тереза во Скопје, значи постои... Во Скопје се 4 сестри, да. Како се вика сестринство, како се вика? Мисионерки на љубовта. Мисионерки на љубовта. Да. Овие мисионерки на љубовта кажете дека се околу 5000 сега ширум светот, насекаде во светот ги има? Да, во 137 земји ширум светот работат овие преку 5000 сестри, а исто така во 65-та година се оформува и машки ред, така што има и околу 3000 браќа.
Така што вкупно Истата 8.000, така? 8-9.000 број. Во чест на мајка Тереза ја продолжуваат незината мисионерска. Да, тоа е буквално незиното наследство кое што го остава. Да. Се случило тие да дојдат во Скопје овде? Да. Не зборувам овие кои што се во Скопје, кои што работат на... Дали работат само во Скопје или низ цела Македонија? Генерално се во Скопје, бидејќи се само 4, не можат да тие секогаш мора да се не можат да се движат сами, мора да одат по две. Така што нивната работа е ограничена и сконцентрирана главно тука во Скопје, но помагаат на луѓе од цела Македонија, нели доколку можат. Во Македонија, во музеот ни била до сега сестра Марија Према, тоа е наследничка како главна сестра на редот мисионерки на милосрдие. Брајан Колоджејчук бил тука, сега скоро ни беа исто сестра Озана, која што е главна во редот во Тихуана, во Мексико, таму е центарот мајка Тереза сместен, така да ние редовно соработуваме со нив и нашиот музеј постои благодарение на нив, можеме да кажеме бидејќи повеќето документи се со нивен благослов и нивна дозвола. Цветанка, ви благодарам за јавувањето. Еве тука некаде и ке се одјавиме со една покана од ваша страна. Сите заинтересирани да дојдат не само кога се денови на мајка Тереза или кога одбележувате 15 години од постоењето, туку вие сте отворени секој работен ден, така? Од колку? Музеот е отворен од понеделник до петок од 9 наутро до 8 часот навечер и сабота и недела од 9 наутро до 14 часот. Да, но еве да искористам оваа прилика, сите оние кои што на некој начин ја поддржуваат и ја ценат работата на мајка Тереза, но и на оние кои што ја наследиле незината работа на овие сестри кои што ги спомнавме тука во Скопје, на 5 септември ќе одржат света миса и ќе биде изложена незината реликвија. Така што ги поканувам сите кои што сакаат да ја одадат почит на мајка Тереза, но и да дадат поддршка на сестрите да дојдат во спомен куќа во 8 часот на 5 септември. Ете така. И сите кои што не го посетиле овој музеј да дојдат и да го посетат. Благодарам на одвоеното време, честит јубилеј и се гледаме во наредна прилика. Ние, почитувани гледачи, овдека се одјавуваме од денешното издание на утринската програма. Ви благодарам на сите вас за вниманието. Ве поздравувам, ви посакувам убав ден, убав понеделник, убава работна недела. Останете секако со програмата на телевизија Алфа. Следуваат вестите во 9:30. Повторна средба со нас. Ви закажуваме веќе утре, 6 часот и 25 минути. Довидување до утре.